Na 20-godišnja kazna zatvora je osuden prilepskiot judo trener Rubin Pejeski, обвинет за обљуба на 4 малолетни девојчиња кои ги тренирал во неговиот джудо клуб. Исто така му е изречена и забрана за вршење на дејност, затоа што покрај обљубата на товар му се става и злоупотреба на службената положба како джудо тренер. Портпаролот на основниот суд во Прилеп Жарко Велески за Телма ја потврди пресудата од 20 години затвор за 46 годишниот тренер од Прилеп. Според обвинението, Пејски од февруари до декември 2020 година во прилепи на други места заради задоволување на полови страсти со злоупотреба на својата положба извршил полови действија врз деца кои наполниле 14 години, 4 ученички кои му биле доверени за тренирање и воспитување. Случајот кој ја шокираше јавноста беше откриен во јануари годинава, кога еден од родителите го пријави тренерот во полиција, а потоа истрагата ги откри и другите жртви.